Добро вечер, почитувани гледачи, добро дојдовте во емисијата Каде оди Македонија. 7. јуни 2014 година, пред 70 години, точно на 6. јуни 44 година, големиот ден Д. Д кога сојузните воени сили успеваат дефинитивно да го најават поразот на Третиот Рајх, да го најават поразот на фашизмот. Година дена подоцна, тој фашизам наводно беше дефинитивно поразен. Денес, 70 години подоцна, се прашуваме сите ние, дали денес на ова европско тло повторно вирее фашизмот, дали повторно се буди и расцутува неонацизмот и на крајот на криштата, прашање до сите нас, ако е така, каде ние всушност како луѓе заталкавме. Оно што би сакал да го истакнам веднаш во воведот е токму и контекстот на емисијата Каде оди Македонија, која што се обидува не само да ви наметне политички факти и обшествени збиднувања, и во рамките на тие факти и збиднувања да наметне некоја своја логика на политичко толкување на нештата, не само што одскокнува во тој поглед, прикажувајќи ја својата вистина, бидејќи ги толкува фактите и настаните, не претендираме на апсолутна вистина, но во секој случај едно е сигурно. Ние како политичка емисија, Каде оди Македонија, се убедуваме вистината да ја презентираме докрај, и со факти, и со аргументи. Многу овде во Македонија, кои се прават политички аналитичари од една страна, кои се прават врвни политичари и државници во Македонија, но пред се како критика до медиумите овде во Македонија, наводно се фала дека тие први ја дознаваат вистината и ви ја презентираат вистината таква како што е. Но за жал, почитувани гледачи, Македонија живее не само во медиумски мрак, туку дефинитивно во еден севкупен обществен мрак, бидејќи сите овие и оние критичарите и оние кои што го бранат овој политички систем, на некој начин ви даваат селективни информации. Јас, која води ова емисија Каде оди Македонија, се обидувам докрај да ви презентирам вистината и фактите, а вие сами да издечете ваш собствен заклучок. Токму во контекст на дискусијата дали на вистина Европа представува тло за будење на неофашизмот и на неонацизмот, и дали всушност ние живееме со сите овие политички актери на некој начин како фарса, и во политички и во обштесен смисол на зборот. Пред 25 години се влезе во една голема битка, во голема борба, во така наречена битка за демократија, каде што требаше индивидуата на човекот да дојде до израз и каде што требаше да паднат големите колективистички матрици кои што го задушуваа човекот, ја задушуваа во суштина индивидуата и она човечко битие кое во суштина сака да се изрази со целиот свој потенцијал. Но 25 години подоцна можеме слободно да заклучиме дека сето тоа е навистина фарса. Тие што го следаа, а оние кои што не следат странски медиуми, не читаат странски вестници, веројатно и не знаат за оној, би реков, банален говор на Барак Обама во Брисел. Знаете што всушност тој кажа? Дека денес светот живее во едни такви околности каде што слободно може да се заклучи дека човекот е глупав и дека човекот има неразвиен мозок и дека едноставно не може самиот да се управува и не може самиот да се управува и како човек и како личност, но и во секој еден обществен и политички поглед. Сака да каже дека индивидуите мораат едноставно тие своји права, сите тие своји изворни права што ги имаат како луѓе, да ги предадат на големите луѓе, да ги предадат токму на тие луѓе кои што се со голем ум, кои што знаат да управуваат во нивно име и за нивна сметка. Е, тоа е всушност Барак Обама, а пред 25 години всушност Соединените Американски држави тргнаа со едно поинакво политичко мото. И сега се прашуваме што сме ние како луѓе. Дали сме заложници и експериментални заморчења на ваквите политичари и на ваквите политики? И во суштина, уште едно многу побитно прашање. Дали овие политичари навистина го кажуваат својот став и навистина ги имаат сите средства како политичари да се наметнат и да го кројат светот, или се само марионети на некои други
луѓе кои што стојат позади завесата на политичката сцена. И на крајот на криштата, дефинитивно ова треба да го сватите сериозно, дека човештвото се спрема токму од одредена групација на луѓе дефинитивно да западне во еден фашистички мрак. Иако ние дозволиме, тогаш навистина не сме луѓе. Во суштина се работи тој меѓународен ред, како што го нарекува Обама, дефинитивно да завладее со светот, бидејќи човештвото страдало токму од тоа дека немале доволно развиен мозок и не можеле сами да се управуваат. Кои се тие големи луѓе, и ќе скратам во овој мој вовет, само да ви го докажам и цинизмот, да ви ја докажам и фарсата во која што живееме, е токму посочувањето на тој прес-секретар на Белата куќа, кој што ги кажува политичките надворешни и внатрешни тенденции и склоности на Белата куќа. Чинам дека се викаше Дженифер Саки. Видете кој е тој голем ум и ќе заклучите во какво заробеништво денес се наоѓа светот. Таа госпоѓа во одбрана на една фина дама која се вика Викторија Нуланд. Без друго се сеќавате, таа беше овде во Македонија, каде што ја велича и воспева многу македонски медиуми. Кога рече токму на вас македонците, или името, или гордоста, не можат двете да одат заедно. Таа Викторија Нуланд многу сочно ја псуеше Европа. Бидејќи тоа предизвика политички скандал, новинарите ја прашуваа токму ова Дженифер Саки, од позиција на пресекретар да каже зошто Викторија Нуланд така сочно ја пцуе Европа. Знаете ли таа што одговори? Одговорот на Дженифер Саки беше дека на 23 годишна возраст ова фина, префинета дама Викторија Нуланд работела на некој трговски брод руски и дека руските морнари ја научиле на така сочни псовки. Кога ја прашале повторно ова дама, меѓутоа дека таа пцуеше токму на убав сочен англиски, таа одговорила дека токму руските морнари ја научиле псовките да ги кажува на повеќе јазици. Мислам дека совршено ви е јасно за кој ментален и психолошки профил се работи и да кажеме вистината докрај, истата таа ја прашуваат што ќе се случи доколку Белорусија ја нападне Украина. Таа вели веднаш шестата американска флота ќе дојде на белоруската обала. Притоа заборава дека Белорусија има море исто колку што и Македонија има море. Каде ќе дојде таа шеста американска флота, не знам, меѓутоа ова ви го кажувам само да ви се долови менталниот, психолошкиот и образовниот контекст на прессекретарот на Белата куќа. Вакви работи има многу, но бисерот на оваа Дженифер е следна, кога ја прашуваат за напорите на Соединетите Американски држави кон Украина околу снабдувањето со газ, таа вели дека Соединетите Американски држави ќе ги направат буквално сите напори газот да стигне до Украина. И вели, впрочем, вие знаете дека природниот газ се транспортира од Западна Европа преку Украина до Русија. И сега се поставува основното прашање, дали европјаните навистина се глупи, зашто толку огромни суми на пари уплатуваа во Газпром, плакјајќи го собствениот газ. Еден чуден, абсурден контекст и на крајот да завршам со овој бисер, кога истата таа вели дека не го призна референдумот во источниот дел на Украина за отцепување, вели дека таму имало така наречени изборни вртелешки. Прашувајќи ги новинарите што значи тоа изборна вртелешка, бидејќи прв пат се соочуваат со таков поим, таа вели, не знам, така ми запишаа колегите, јас не знам што тоа значи. Еден новинар во Поснев ја прашува дали тоа децата вртејќи се на кончињата од Рингишпилот гласале, таа вели, не, мислам дека такво нешто не се случило. Толку за ваквите бисери, толку за ваквите парадокси. И, почитувани гледачи, да скратам од моето време, бидејќи вечерва, знаете, согласно најавата, имате троица извонени гости кои што ќе говорат токму за овие три теми. Дали европското тло, на европското тло се буди неофашизмот и неонацизмот од една страна. Второто што е битно, сите да се запрашаме, ако е така, дали го победивме фашизмот пред 70 години, зошто не го победивме? И третото прашање, до сите нас, дали хуман социализам
или суров капитализам во кој што денес живеете. Вечерва, ваши гости на оваа тема ќе бидат за мене уважениот и секојаш драг пријател и гостин во оваа емисија, тоа е професорот доктор Иван Бабановски. Господин Бабановски, добро вечер и добро вечер. И добро дојдовте во... Само тоа ДР да ми го избришете, јас немам ДР. Сум бил 10 години професор на университетот во Скопје, на факултетот за безбедност. Па јас предпоставував, нели, университетски професор мора да има и титула докторска. Па, кога требаше ја да докторирам, немаше пред кого да докторирам. Немаше каде? Докторирав на моите предмети што ги реализирав. Во секој случај сте... согласно вашето познавање и покажување и согласно вашите видувања за политичко безбедност, те состојби и анализи што ги давате не само во Македонија, на Балкан и во светот, во секој случај заслужуваат докторска титула. И јас верувам дека универзитетот во Македонија ќе се сети овде и ќе ви даде почесен докторат токму на оваа област. А мотив повеќе и тоа што вие, впрочем, имате и една книга. Ова е девета книга. Ке кажеме, почитувани гледачи, тоа е ова дело «Новинари и репортери како шпиони» од два тома. И мислам дека во понеделник ќе се одржи презентацијата и промоцијата на оваа книга. Професорот ќе каже кои ќе ја промовираат, кои ќе ја презентираат оваа книга. Инаку, за вас вечерва, мислам дека се тројца гледачи, ќе имаат ете таа чест да се стекнат со ова дело на професорот Бабановски, тие што ќе се јават, кои ќе бидат тие троица срекници, ќе каже професорот, па професоре повелете, значи кој е ова поред ваше дело? Ова е девета книга. Меѓутоа само да објаснам за нашите гледачи кои се верни на емисијата Каде оди Македонија, која мислам дека е една од врвни, издржани, не затоа што гостувам во емисијата и во нова телевизија. И тоа, ово е едно прозорче низ кое допира светлоста во информатиката на Република Македонија. Ево едно пояснување. Прва дама што ќе се јави од гледачите, ќе ја запише режијата и ќе ја добие книгата подпишена од мене и ќе ја биде предадена на промоција во понеделник во 11 часот во Домот на Арама. Прв господин што ќе се јави како слушател, исто така ќе добие книгата, и прв млад гледач кој ќе покаже интерес за оваа тема која се однесува на иднината на генерациите што доаѓаат, исто така ќе биде добитник на книгата со подписот на авторот. Така. Добро, од мојата лева страна ќе биде Благоја Марковски, доктор по воено-политички науки. Господине Марковски, добро вечер и добро дојдовте во студиото на ТВ. Добро вечер и до вас и до гледачите, и благодарност од моја страна што ме поканивте во оваа емисија да учествувам заедно со ценетите двајца други гости. Јас на вистина сум имал можност и порано да учествувам во оваа иста емисија и сметам, како и што рече професорот Бабановски, дека создавате еден голем, широк, отворен прозорец наспроти сите други тенденции што се случуваат во негативна насока во Република Македонија, граѓаните, гледачите на оваа емисија да можат да дојдат до истината. И ви благодарам што ја имате оваа емисија. Благодарам за убавите зборови. Јас на вистина секојаш ќе ми драг гостин во оваа емисија. И нашиот вечерашен трет гостин, тоа е Слободан Угриновски од Сојузот на Титови леви сили. Господин Угриновски, добро вечер. Добро вечер. Другарот Угриновски. Другарот Угриновски. Ова е можеби пети пат, како заборавам да кажам другарот, но верувам дека шестиот пат нема да ме опоменете, ќе знам. Добро, две грешки не се многу. Доктор, другар, управдано е, нели? Не се грешки, меѓутоа, добро. Така, да. Јас не се откажувам од тоа. Јас исто. Добро, почитувани гледачи, еве, дебатата можеме да отвориме. И за почеток, еве, со професорот Бабановски. Професоре, имавте на социјалните мрежи напишано еден, би рекол, едно добро
писмо за подсетување што е тоа што се случи пред 70 години, ден од ден, Нормандија, и она што е најбитно, се прашувате дали го победивме ние фашизмот или всушност само го поразивме Хитлер и хитлеровска Германија. И она што е уште побитно, велите, ние антифашистите мора да бидеме будни и ако треба, уште нова рунда. Уште една нова рунда да се пресметаме со усташите, четниците, со балистите, со Ванчо Михайловистите и така натаму. Па повелете. Да. Многу луѓе изгина. Многу маки помина граѓаните на светот за петгодишната војна која ја произведоа, ја водеа и ја завршија оние на кои им требаше да го доведа светот на она позиција на која 45-та година се најде. Денот Д, 6 јуни 44-та година, беше само точката на крајот на поразот на Бундесверот, а не и на фашизмот, затоа што победниците, исклучувајќи го Советскиот сојуз, има поинакви цели и намери, и веднаш, значи, уште не завршија фанфарите на славење на победата, веќе се подготвуваше нова интервенција, нова војна против комунистички Советски сојуз и оние земји кои, ослободувајќи се од фашистичкиот јарем, се определија да оградат социализмот. Најава на поразот на Бундесверот беше на 2 февруари 1943 година со капитулација на армијата на фирерот, на фашистите во Сталинград. Замислите кои жртви поднесе Советскиот сојуз, за да сега некои кои капитулира за 3 сата, одредуваат кој каде ќе седи и како ќе се однесува на прославите, дури и беше предлагано да не се повикува председателот на Руската Федерација на прославата на 70 години од отварање на Вториот фронт. А во Сталинград дневно гинаа 50.000 луѓе. Нашите сојузници, ценети сојузници, кои ни одадоа огромно признание, кое треба да му служи на чест на секој наш граѓани и на секој од нашите внуци, од нашите деца, во Техеран одредија кои се најголемите сојузници, учесници во антифашистичка коалиција. Тоа беа, значи, Југославија, Нови Пој, во чиј состав Народно-ослободително движење на Македонија, под водството на Комунистичка партија на Македонија и Југославија, избори трето место во Европа и четврто место во светот. За оние кои не познаваат историја, односно тие што ја избелиле историјата, за оние што живеат со илузија дека фашизмот ќе може да го вратат во Македонија и за оние кои го изградија музеот на жртвите на комунизмот, али не и на фашизмот, ќе им порачам дека тоа беа Англија, тоа беше Советскиот сојуз и Југославија. Демократска федеративна Југославија на Тито и на Комунистичка партија на Југославија, а во светот беше четврта, бидејќи Соединените Американски држави со нивни 200 и кусур илјади жртви што ги дадоа, а војната ја и подготвија, и предизвика, так, и после си ја реализира за своји потреби. Так. Бидејќи ни една бомба не падна. Так. Ако се земе дека и Перл Харбор беше нивно инсценирање и намерно жртвување на, за да се вовлече Соединените Американски држави во војна, тога јасно е. Олку мислам да кажам, а потоа би говорил за местото и улогата на интелектуалците кога се создаваше
хитлеровиот и мусулиниевиот фашизам и за местото и улогата на интелектуалците во Македонија, кога во полжечка форма настапува еден црн неофашизм. Така. Господине Марковски, истото прашање, го победивме ли фашизмот или воскреснува денес и во Европа и во Македонија? Ај пред да директно одговорим, бидејќи е многу комплексно прашањето, да се навратиме на почетоците на фашизмот. Значи, во 20-тите, 30-тите години од минатиот век. Во зорите. Да, фашизмот дојде не случајно, туку подкрепен со една силна економска криза која владееше во тој период на просторите каде што се појавува фашизмот. И фактички таа економска криза и се вкупноста на обштественото живење го подкрепува и доведува до силна реализација на таа идеологија. Нешто циклично се случува, еве, неколку години, нешто помалку од еден век, но неколку години од денешен аспект. Пак ние дојдовме во силна една економска криза, светска економска криза, каде што Европа не се изгради онака како што се сакаше или како што се посакуваше. Немаме единство во рамките на Европската заедница, односно Европската унија и другите европски земји кои се наоѓаат на овој простор. Од друга страна, меѓународните односи се повеќе се под влијание не на правото, не на она што е декларирано со меѓународни декларации и декларации на Обединетите нации, но пред се дефинира од собствените интереси, каде што Америка врши врз основа на тие свои интереси, но и од аспект на една силна економска моќ, силно влијание врз Европа. И сето тоа еве се рефлектира на последниве парламентарни европски избори. Во Европскиот парламент да имаме една, бога ми, доста значителна бројка која се искажува или се декларира дека е многу блиска до таа идеологија на некогашниот фашизам, па дури и из практични дејности како во собствената земја, но и она што го пропагира дека сака да го реализира во рамките на Европската унија, односно Европскиот совет, дека таа ќе биде на таа идеологија. Јас не би сакал да бидам песимист дека нешто слично се случува и во Република Македонија, но очигледно таа криза, која има силни импликации врз севкупноста на обштеството во Република Македонија, го изродува радикализмот. Иако од поединци може да се чуе дека има и фашизам во Република Македонија, јас би бил малку покатегоричен во тоа дефинирање, но очигледно радикализмот владее во Република Македонија и ова што професорот Бабаловски фино го рече, дека ние изградивме музеј на жртвите на комунизмот, а не на фашизмот, е еден аспект или одраз на тој радикализам што ни се јавува во Република Македонија, и тоа не од аспект само на тоа дека некоја политичка елита одлучила тоа да го направи, туку затоа што таа политичка елита има силна поддршка меѓу еден огромен број од населението во Република Македонија. И ова ќе има силни реперкусии за насамошниот развој, не само во светски рамки, не само во регионални рамки Европа, југоисточна Европа, туку силен негативен одраз ќе има и врз Република Македонија, односно врз нејзиниот развој, посебно заради тоа што граѓаните или гласачите, тие кои ги доведуваат на власт политичките елити, не се доволно освестени и прифаќаат здраво за готово ветување кое не може да биде реализирано. Од тој аспект не очекувам некои многу позитивни промени во Република Македонија во наредниот период. Ќе бидам среќен ако го анулираме во определени рамки овој појавен радикализам, бидејќи тој може само негативно да делува врз нашиот натамошен развој. Така, господин Гриновски.
Јас би почнал од денот Д. Добро е што е денот Д, а не да се каже А, затоа што А е 1941 година, каде што е значајна година со значајни настани, меѓу кои и восстанието на југословенските народи. Меѓутоа, преломна точка на Втората светска војна и наговестување на пораз на Хитлеровата коалиција е токму битката кај Сталинград. Тоа треба многу добро да се потенцира. И битката за Ленинград, и битката за Москва. Тамо се дадени огромен број жртви. Наспроти тоа, ние имаме барања од Советскиот сојуз и од Сталин, барања да се отвори вториот фронт. И сега, што се случува, зошто Англија и Соединените Американски држави тоа не го прават? Тоа е работа за историската наука да го каже. Јас како архитекта можда само сакам да нафрлам некои податоци. Зошто 1944 и денот Д да биде преломниот за победата над фашизмот? Зарем забораваме дека освен борбите што се водеа во Советскиот сојуз, кои се пресудни да повторам, се водеа крвави борби во југословенско тло. И наместо сојузниците да помогнат на Советскиот сојуз кој што крвареше, тие идеа по заобиколен пат Северна Африка и чека, и знаеме, 1943, замислите, капитулира овај Италија. Они се уште не отвараат втор фронт. Во Југославија се држи и Авној, ноември 43 година, 29-ти. Па се држи Техеранската конференција, 43 година, 1-2 декември, да тек тогаш уште да се измачи Советскиот сојуз да крвари, да тек тогаш, кога се виде дека веќе Советската црвена армија незапирливо ќе оди кон Берлин и кон рушење... Да се спаси, што може да се спаси. Да. Ми тоа сега би се надоврзал една мала диверзија. Кокетирањето на капитализмот, тука спаѓа и Англија и Соединените Американски држави, со Хитлер и самата појава на нацизмот и на фашизмот. Дури ние располагаме со податоци дека и финансиска помош е давана 37-38 година на Германија, на Хитлер. Финанска помош преку банки, преку поединци, не преку влади. Не мора да биде тоа помош на влади. Зарем забораваме Аншлусот што го направи Германија. Европа седеше мирно, кога ја спои Австрија, па после Чехословачка, и дури тогаш се свестивме кога на 1. септември 41 ја и се означува почеток на Втора светска војна, која напад и на... И да кажеме дека осумте најголеми капацитети од економијата гиганти го донесуваат Хитлер, Бош, Фарбен. На 10. јуни 40. година капитулира Холандија, Белгија и Луксембург. Белгија, Бенелукс, за еден ден. За еден ден. И сега, без испукан метак. Затоа викам ја кокетирањето, затоа што тоа кокетирање, тогаш, може да се спореди и со денешните појави што се случуваат, и за кои малку би кажал, а после, ако ми дадете прилика, би кажал повеќе. И сега, кога веќе се гледаше резултатот од Втората светска војна, они решават, францускиот отпор не беше за поценување, во секој случај, меѓутоа, тогаш одлучуваат и сега му даваат значение, што не е спорно, дека има големо значение во натамошниот развој и крајот на Втората светска војна. Ами тоа не е пресуден. Стоте дена не, за Нормандија, така? Да, не е само тој момент пресуден. Зарем се заборава и напредокот и потиснувањето на хитлерската машинерија и на истокот и идејќи према запад и вручејќи према Берлин. Зошто 9 мај така слабо се прослави во Европа или во светот или никако? И сега, еве бидејќи збориме за денот Д, каде сме ние?
како поранешни југословенски републики. Зошто? Сега го нема Тито, сега нема Југославија. Меѓутоа, зарем во шестиот ред тамо, или 16-тиот, не може по еден представник од нашата шест бивши југословенски републики да присуствуваат на таа прослава. Ние израснавме во трета војна сила во Европа низ Втората светска војна, после Советскиот сојуз и Англија. Трета војна сила, која што даде несомнен придонес, ние секогаш во Југославија државме шест дивизии кои наместо одидат на источниот фронт и да бидат можеби пресудни за поразот на Советскиот сојуз, тие овде беа задржани. Да не говорам и за бугарските. И армија е, државме од Грција доле. Комплет. Значи, има, не може да се говори само за денот Д. На денот Д ние, за прославата Нормандија, мораше да биде присутен во било која форма, ако е распадната Југославија, во било која форма представници од поранешна овој Југославија. Барем од борачки организации и ветерани. Ако ништо друго, ветерани, ако ништо друго. Е сега, и да се вратам уште еднаш на 9 мај. Па не е ли смешно, кога го поведуваме фашизмот, еве колку низ години, само кај нас да земе, а и во светот, ние воопшто велиме денот на Европа. Ма која Европа, да не кажам некој потежок збор, ке славиме ние 9 мај како ден на Европа, на Европската Унија, у ствари, Европската заедница, порано што се викаше, а не ден на победа над фашизмот. Не може. И ние тоа така, некако споредно, срамежливо кажуваме, а сме дел на антифашистичката коалиција. Дел сме ние. И нашите воспоставување како држава и АВНОЙ, тоа АТО значи не, нешто антифашистичко. И АСНОМ, кој што го величаме со право, значи антифашистичко. И сега ние самите газиме на своите корени, на своето. И сега да завршам. Втората светска војна заврши како заврши, се водеше трка што побрзо германците да се предадат, зошто се предадат на капиталистичките војски, а не да паднат во рацете на советските, советската црвена армија. Трка каде? И да не зборам зашто беше поставен и Сремскиот фронт за да може да се направат други поделби после Втората светска војна. Меѓутоа, заклучок после Втората светска војна, тоа е исто формирање на Обединетите нации, да Германија никогаш не биде вооружена, да нема своја армија. Исто и Јапан. Што се случува сега? Прекршен е меѓународен договор, меѓународен акт. Сега Германија вооружена, има своја армија и има своји војници во НАТО формацијата и на Косово и Метохија и во други места на земја, во светот. Уште Јапан нема своја армија, колку што мене ми е познато, или во ограничени форми, меѓутоа таму има 90.000 американски војници. Нема глас против тоа да се повикаме на резолуции на Обединети нации. Кажете ми место во светот каде што има еден советски војник, еден руски сега, пардон, а кажете ми место на светот каде нема американски, односно НАТО емисари, војници и така натаму. Е сега, и да завршам, па не е ни смешно, да, и трагично, и за осуда, само ние реагиравме ни печатот, да Клинтоновица го спореди Путин со Хитлер, да принцот Чарлс го спореди со Хитлер и со фашистички. Замислете, принцот Чарлс представува Велика Британија, представува кралицата. Кажете, а Клинтон, жена му на Бил Клинтон, кој што направи инвазија на поранешна Југославија, СРЈ, таа не е случаен. Сега ќе биде кандидат и може би председател на Соединените Американски држави. Да го споредува Путин со... Значи, еден процес и да не говорам за овие другите случаи така, кои што вие ги рековте. Сето тоа говори за една инсталација повторна на фашизмот.
Докаде оди таа инсталација, сведоци сме и на најновите европски избори, победија токму тие ултрадесничарски, профашистички, неофашистички политички партии во Франција, во Австрија, во Грција, во Унгарија. Балтинските... Да, во тој контекст би сакал, професоре, да проговорите. Зашто не ги посочите нашите соседи? Рековме, Грција и Јужен, да? Бугарија. Јас само би направил една мала дигресија и би ја споредил Ангела Меркел, канцеларката на Сојузна Република Германија, со Вили Бранд. Тој е неспоредлив. Вили Бранд дојде, не, сакам да кажам, кој бил Вили Бранд, кој профил на политичар, со харизма, не германска, не европска, светска харизма, отиде, клекна и се поклони пред жртвите на концлогорите. Ангела Меркел не најде, немаше никој, па немаат, они немаат околу нив, немаат советници. Вие говоревте, Динче, кои се советници нивни, тоа се паушални луѓе, собрани од улица, лепачи на плакати, такви ги имаме кај нас у владата колку сакате. И да ја каже, сега е миг да направи еден гест што ќе запише во историјата, она ќе биде во историја сега додека е актуелна, еден ден ќе тие што ја донесува, кој ќе ја шутна, како и овој што се смее клемпавиот, црниот председател, го донесува и ќе го потрошат за една... Изначалниот. Замислите да станеш она да каже, барам прошка за сите загинати во Втората светска војна. Ние бевме, Германија, причина да загинат, да бидат осакатени, да им бидат уништени животи на милиони луѓи во светот. Таму, ја ќе се срамев да бев на низо место. А они играат таму, она таму беше, да ви кажам, повеќе доби публицитет и од Обама, барем како представител на наша сојузничка држава, Соединените Американски држави, и од кралицата, и од Путин. Тоа е безобразие. Она требаше да биде тампон зона. Тоа е немање на вкус. Меѓутоа, видите ја сега седмата сила. Вика, седмата сила во Америка е силна затоа што зад неа стои шеста флота. Дали тоа ви говори се, во кој смер и како треба и вечерва да разговараме и да го гледаме, како полека фашизмот настапува на јавна сцена. Ние овде кај не ни дојдат на нашата обала. Во Битола ни ги рушат еврејските гробишта. На Битола ги рушат спомениците на од НОП. Во Прилеп го урнисало, на више не личи ваташките деца, нивниот споменик е урнисан. Епа, овие што се актуелната власт, не можејќи да го проголта тоа што нивни некои блиски, а ја ги пишувам во книгата сега, почнувајќи од нивниот Ванчо Михајлов, кој бил соработник на Абвер, на бугарска тајна полиција, на унгарска полиција, на НДХ-зи му беше советник на Анте Павелич на Усташија, на Сисми, во кога избега во и живееше, ќе го чува во Рим, Италија, и тоа сестре му на еден министер во владата на ВМРО предходно, и мои пријатели и сите од таа фамилија. И комплетно друштво до ЦИА, Ватикан, е сега, има една, може да е спекулација, немам таков податок, добиено, меѓутоа се говори дека бил агент и на КГБ, дека работи. Што мене за Ванцов профил, за Ратко, апсолутно ми е прифатливо. Он само едно не бил македонец и бил крвник на македонската нација. И ние овдека, неговите пулени од Ново село Штипско, заради некого што е таму со коренче, а нема коренче, како Вејка е, ние му даваме, им градиме споменици, изградивме 100 споменика, 80 стоја во паркот сокриени, а еден споменик на Кузман Јосифовски Питу успеавме да
на оние дечки што просек на народни херои беше 19,5 години, а во Македонија на загинати е 21 година. 24.000 луѓе што загина, просекот на живот на старост е 21 година. Па не ли е срамота тие луѓе да немаат, барем ако ништо друго, дел во музеот? Срам да ги е тие што го направи музеот, а ги нема ваташките деца. Зошто? Затоа што ги заклаат тие што ги донесе овие на власт. И затоа што тоа е фашистичка една теза, која овие или ќе мора да избегат од неја, или ќе ги удави она. Ова не може да продолжи вака. Не можеме ние да читаме пароли за Хитлер, за да гледаме свастики на 100 места во Македонија и да ги гледаме толпите кои се тепа со нашите деца, македонски и албански, да носат балисти или ваншовисти или не знам кој таму. Тоа мора подхитно да престане. Так. Мора да престане тоа. Тоа е полека, подземен фашизмот не настапил одненаш. Со насмеано ли? И за негови припреми беше предизвикана големата светска криза. Сега исто така со манипулации на финансиски фашизам е предизвикана ова голема рецесија, за да се луѓето доведат во ситуација на Орвеловската свињарска фарма. Така. Господине Марковски, од Грција Златна Зора до Украина водачот на десниот сектор, мислам дека се викаше Јарош, така некако, лидерот, кој е новиот министер во новата влада на Украина. Тоа, како ќе го оцените вие? Пак во она рамките на радикализмот или на вистина се работи за нацистички, за фашистички тенденции, дефинитивно светот и обшеството во овие посебно земји во кои што живеат да се крои токму согласно фашистичката идеологија. Значи, да појаснам, ако бев недолно јасен, јас кога зборувам за радикализмот, зборувам само исклучително за радикализмот во Република Македонија, а не и во... но не и пошироко, бидејќи неофашизмот или идеологијата на неофашизмот очигледно е присутна во светски рамки и таа не само што е присутна, туку и остварува определени активности. Ова што го вие споменувате, почувајќи од нашиот јужен сосед, каде што тие потполно јасно, потполно прецизно се декларираат дека и припаѓаат на таа идеологија, дејствуваат во рамките на таа идеологија и нивната програмска ориентација и за војднина е таа идеологија. Значи, тука нема дилеми дека фашизмот преку оваа политичка партија или движење во Република Грција е присутно. Малку е поспецифична ми се чини ситуацијата со Украина. Мислам дека ако ја оставеа Украина сама да си ги решава внатрешните проблеми, немаше да дојде до ваква ескалација. Јас сепак би рекол на увезениот фашизам во Украина. Дека не е специфичен. Фактички, он е подготвуван, он е предизвикан и он е реализиран со надворешни сили и структури и затоа е тој толку жесток, затоа е толку арогантен, затоа е толку напросто гнасно да се гледа сето она што се случува, за жал, денес во Украина. Јас искажувам голема жал заради сето тоа што се случува како човек, потоа и како пријател на украинскиот народ, каде што сум и бил во некои официјални посети, сум го запознал тоа општество, знам како и што се работело таму. И мислам дека Западот е тој кој сето тоа го предизвика и Западот е тој кој фактички го подпалува огнот за ова што се случува во Украина. Несвојствено е за украинскиот народ сам тоа да го направи, особено ако се има во предвид дека сепак во Украина живеат братски народи. Покрај украинскиот народ, русите, белорусите и сите други
се сепак блиски народи и народите меѓу себе не би можеле ова да го прават, тоа го прават исклучително подготвени, надвор инструирани и со силна и материјална и секаква друга помош, вклучувајќи ги и инструкторските способности од надвор, и затоа имаме таква слика во Украина. За жал, во констелацијата на севкупните движења во светот, ваквите ситуации се многу можни од едноставен аспект што парата си го чини своето, економската криза секаде ги има тие негативни последици и малку му треба на некој екстремист да го поддржите и финансиски и да му ветите некои други благодети, и тој е подготвен да прави вакви злодела. Така. Другар Угриновски, што прават комунистите, социјалистите, ако вака цветаат неофашистичките и неонацистичките идеологии, движења? На светската, на европската сцена има после распадот на Советскиот сојуз и условниот пораз на, условно реченото, комунизмот, бидејќи комунизм никогаш не бил туку социализам, како обшествено економически политички поредок, мито на власт биле комунистички партии. Во Европа, за жал, сега имаме најсилни комунистички партии и во минатото, а и сега во Франција, во Италија, во Грција. А најслаба е кај нас. Во Русија има јака комунистичка партија. Ми тоа, за жал, кај нас е комунистичкото, па и левичарското движење во една потисната и една свесно ставена во ќош ситуација, која што не може да има, да нема реперкусии во севкупните односи што се во нашата земја, па и на овој простор. Вие гледате како безмилосно, немилосрдно се атакува врз буквата К, комунизам, врз буквата Ј, Југославија, врз буквата Т, Тито, сето тоа што е синоним врз НОБ, како што беше кажано, сето тоа е синоним на еден процес со кој што се сака да овие снаги кои што објективно постоева и беа на власт, да се одамна се развластени, митоа да се етикетираат со такви етикети кои што и флеки, кои што е навистина трагично и жалосно да се слушнат што ги имаме. Што да се направи кај нас? Ние гледате дека и тие што се нарекуваат леви партии, за мене е тоа трагично, бидејќи ни буквата Л ја нема од левите партии. Сите се за капитализам, крупен капитализам. Третото прашање беше дали е хумана. Практично, освен поединци, и нашата мала политичка партија и неколку здруженија и нерегистрираната комунистичка партија, не постои снага, не постои левица која што може позначајно да се спротистави на овие појави. Значи, ние не смееме да останаме анонимни, да повторам, на непрославувањето на 9 мај. Ние не смееме да останеме анонимни на непрославувањето на сите значајни датуми од нашата историја. Не смееме да останеме неми на она што и колегата Иван го збореше за Ванчо Михајлов. Не смееме да дозволиме тие пароли клети шиптари, гасни комори, навивачки групи балисти, навивачки групи шверцери, навивачки групи, не знам, или замислете, историска личност е Скендербек, ми тоа зарем се заборава, што за Западна Македонија значеше фашистичката единица Скендербек, СС единица, која што колеше, бесеше, претезно што ставена од албанците. Изгледа се заборавило.
од Албанци, кој што проплака или му направива споменик и на балисти, кој што се синоним на фашизмот. Значи, сето тоа, на сето тоа левицата останува. Ние имаме некој, мито тоа е за друга емисија, некој размислување како да се од овој ќорсокак излезе, бидејќи сите се за капитализам, сите се за НАТО, нема ни една политичка партија која што тоа не вика, сите се за Европска Унија. Само јас сум против и ние. И тоа кажуваме зошто. Јас би сакал, еве сега, бидејќи во тек разговорите за прием во НАТО, а за мене НАТО е синоним на светски джандар, и кажавме кај се сфе распоредени по цел свет, јас би сакал да во склоп на тие ангажмани што ги прават сите политички партии, еве, синот, Бранко Црвенковски, синот да го прати во една воена мисија во Афганистан. Так. Да синот на Севче Акимовски го прати. Да внукот или некој братучет на Никола Груевски отиде сега во прилог на НАТО концепцијата, да нивните деца на Петковски, на Андов, на, да не ги редам сега на Дзинго, да не ги редам политичките партии и политичките фигури, да нивните деца ги пратат уште сега и да дадат пример, еве, со нашите деца, со, а не, знаеме 2001 година кај беа нивните деца на сите, а не да само говориме НАТО, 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 пусто злато, а во суштина влегуваме во една, зарем некој ќе дозволи да неговото дете оди сега во Украина и да се бори против овај руските или овај украинските ослободителни движења или како да ги крстиме тие народни. Како ќе се чувствуваат? А викаме референдум ќе правиме. Значи, ние сме категорични против таквата формација, како една партија мала, меѓутоа мислам дека нашиот глас се повеќе и повеќе ќе се слуша, и оние интелектуалци кои што се потиснати, кои што ги нема, кои што и професори и академици се анонимуси сега, а порано беа значени личности, да проговорат малку повеќе. Да не говорам и за историската наука, која што сега ја водат само 3 до 4 личности. Так, во Македонија. Так, так. Тоа очигледно и јасно. Ги знаеме сите, така е, да. Па, нема, децата мои, овој внуците, пардон, се плашат, кој ќе пуштиме телевизија и кој ќе ги гледаме, оние... тие, па тоа доволно говори под каква пропаганда сме изложени. И така натаму, и така натаму. И тоа од собствени луѓе. А камо ни од надвор што сме... Би сакал едно прашање до сите вас троица за последниве десетина минути да се одговори, па ако не успееме, ќе предложим и во вториот дел. Се работи за следно, значи, како логичен след на прашањето ќе биде, во кое сакам да биде содржано вашиот одговор. Зошто рушевме еднопартиски систем? Зошто се повикувавме за слободите на човекот и индивидуата? Чувајќи и тука пред се оние политички слободи, слобода на говор, слобода на политичко определување и така натаму. Ако денес, буквално денес, се најавува нов политички пат по кој што треба да оди Европа и светот, а тоа е тезата дека обичниот човек е малумен, со неразвиен мозок и дека, буквално цитирам, индивидуата треба да ги пренесе своите права на редот кој што е обдарен со ум, кој што ќе управува со неговиот целокупен човечки живот. Прашањето е совршено јасно. Зашто? Кога во името нели на тие човекови слободи рушевме, кога сега повторно се заговара буквално не еднопартиски, туку владење на еден меѓународен ред кој ќе владее со целокупноста на човековото живење и обстојување. Поверете, професор. Значи, моето мислење вака најкусо формулирано, мондиализмот или глобализмот е практично
уништување на секакво чувство на национална припадност или, не дај Боже, постоење и градење на некаква си национална држава. Со оглед дека големите разузнавачки структури, тајните служби, ги помераат на стапалото на кадровските листи своите кандидати, тоа не е воопшто тешко да го остварат и да го реализират. Вие гледате последната спогодба за како ќе изгледа владата на Република Македонија. Ја да сум премиер, ја би се срамил, а да сум председател и Ѓорѓи Иванов, јас веднаш би дал оставка на функција и би направил политички проблем, бидејќи една партија која како глутница дојде од под знамето на тероризмот, овдека мои драги пријатели од штабот на НАТО ми ги дадува списоците, да ги видите, сите се напишани на англиски, кои се, сите се власна, сите се владат, никој не е подобен. Тоа е новини репортери? Новини репортери, да. И сега, таа глутница која дојде од тамо, се инсталира во институциите, ја растури државата, а овие за да останат на власт, кои се, за да не, бидејќи имат за себе многу црнила према македонскиот народ и македонската држава, зашто треба дебело да одговарат, еден ден ќе одговарат. Ова не може да трае со децени. Еден ден ова друштво што ја донесе Македонија на ова дереже и некои од претходното, бидејќи тие се претрчуваше, еден ден треба дебело да одговара пред македонскиот народ. И сега ве молам, еден парадокс. Партија која не гласаше за шефот на држава, шефот на држава дава акредитација на најголемата национална, за мене, антимакедонска партија, која со измами и со многу други работи ја држи власта, ама еден ден и тоа ќе престане, народот ќе се освести, нема да биде цело време под анестезија, и прави поново сега. Па нели, видите колку е народот наивен, наш, не сака да свати дека ова све било договорено пред 6 месеци, под сугестија на големите тајни служби, како да се оствари полно да кажете, тој е нов ред кој функционира веќе во Македонија. Абсолутно, така, абсолутно. Да. Па видите, они нас не залудуваат, ја денеска прочитав, Една глупост од еден мој голем пријател, не сакам да го именувам тука баш лично. Инаку нема да биде веќе голем пријател. Големи интелектуалци, не. Тој знае така некојаш да истрча. Кој рече дека па што и ако, зашто да влеземе на тој и ова, името го сменим. Ние да се одереме македонци, да се соблечеме голи 2 милиона луѓе, сметејќи и тука и албанците овие што се позитивни, што се сакат ова држава, ние во НАТО нема да бидеме применени во Европска унија. Дали верувате вие? Па први кој беа? Беше прва проба овие колаборанти и квислизи. Словенија, колаборантска држава, и Хрватска, квинслишка држава. Фашисти отидоа у Европа. Околу нас кој отиде? Унгарија со Хорти сега споменик му гаже. Румания со Антоновеску и железните крстови. Бугарската фашистичка... И како сега да ги реме? А да не ги спомнуваме, оние горе Шведска, која беше нон-стоп неутрална, и сега оцениле друштвото ова што го води мондијализмот, оцениле дека Шведска заговара најцрн и најстрашен комунизам и треба да се дестабилизира. И што направија? Пред 3 недели, 4, можда има и месец дена, направија едни страшни демонстрации со палење, со рушење. Во Стохолм никој овдека кај нас со 3 збора не кажа што се случува. Зошто? Затоа што Шведска станала социјалдемократска држава. Го решила 4 елементи на социјалдемократија, сите се во Шведска остварили. Таа Шведска која 1835 година 1,5 милиони луѓе умре од глад. И уште 1,5 милиони се иселија во Америка за да можат да преживеат. Таа Шведска беше неутрална, таа Шведска и денеска е неутрална, и гледа настана, меѓутоа некому му пречи таа неутралност, а сега се покажува што е суштината. И уште само нешто да се надоврзам на ова. Кои се
првите борбени редови на фашистите на просторот на Балкан. Па, видите, Алкаида не ја направи ни Путин, нити ја направи не знам кој, Алкаида ја направија западните тајни служби за да го поразат, за да го поразат Советскиот сојуз во Афганистан. И сега што? Кога си направија аждаја, кога си ја направи аждаја, кога не може да ја поразат, сега смислија како да ја употребат како ударна песница на таа НАТО алијанса која има формулација дека е одбранбено-политички сојуз, вмешан во сите зла во светот, најцрни зла кои се случуваат. Ние одека одбегнуваме да говориме за Сирија. Многу скоро ќе си ја имаме Сирија во нашите пазови овдека, на нашата територија. Да, ќе проговориме и за тоа. Балканот. Тоа ми е исто прашање. Тоа се тие фашисти кои настојуваат да направат судир помеѓу двете најголеми цивилизации, да, бидејќи мондијалистите им пречат христијаните. И проценка, зошто е Украина нападната? Проценка е дека во христијанскиот свет, земите вие Нигерија што се случува, па зашто, зашто Обама не реагираше во Нигерија кога киднапира 300 девојчиња, христијанки, и на сила со прозелитизам ги пренесува во ова. Добро. Не, само да завршам. Значи, таму не се употреби војска, а се употреби војска на Косово. Не, ова сакам да кажам. Ова е напад на христијаните и треба да се доведат по суди најголемите цивилизации. Тоа Хантингтон, тоа е... Христијанска, ја, Хантингтон, ја и во вашата емисија на 8 април реков, ја не сум стручњак таков калибар, нити имам такви научни титули, да можам него да грушам. Меѓутоа, тој човек е научен шарлатан, кој... Тој правил келови на одредени структури кои можеле да го платат, он добро живеел. Да напише по налог, така. Да ви кажам се, судилот на цивилизацијата, добро. Во светот гинат во терористички акции 95 христијан. Ние, проценето е дека најслаба алка во синџирот на христијанството, а тука до сега Бога ми дебело им помага Римокатоличката црква, на оние кои се антихристијани, протестанти се 500 милиони. Милиарди 100 милиони се Римокатоличка црква, остана ова православна црква од 280 милиони, негде сигурно негде ни 200 милиони. И што? Заштитник на православните или ортодоксни христијани е Руската православна црква, и кога Путин застана за православието, за црквата, да ја штити, да ја брани, тогај се оцени дека треба да се сруши, да се предизвика хаос, да се предизвика граѓанска војна во Украина, и така беше планирана и организирана и водена протоколова револуција во која учествуваше отпор од Србија, кој беше платеник на западните служби, да, на МИ-6 и на ЦИА. Да. И сега, кога не успеа, мора директно да се инволвира. Пазите, таму отиде... Много отидов меширот, но беше битно поентата за редот, да кажем, и за ова човековите, зашто го рушев меднопартијскиот систем. Значи, отидовме во друга област, ќе говориме ние и за тоа. Ние овие работи треба да им ги објасниме на луѓето, зашто Украина, зашто токму Украина сега? Ке им ги објасниме, но, професоре, ќе молам, на сега. Да ве замолам, значи ова прашање да го ставиме за вториот дел или сакате да продолжиме, ваша е волјата? Можеме за едно партијскиот систем да... Да, ама сакате сега или кога да направиме пауза од 5 минути? Да не прекинуваат слушате... Јас нема да дозвам, па ќе останеме доседни да одговориме на прашањето. Добро, почитувани гледачи, пауза од 5 минути и продолжуваме. Ресторан Гламур, најдоброто место за вашата свадба. Музика, акција, конфети и се што добро свети. Пали гаси, качени на маси. Ако е свадба, нека е на Првомајска, во Ресторан Гламур. Најди си партнер. Закажи и резервирај на 078-30-50-43. Спроти цементарница Усје. Ресторан Гламур.
Инженеринг Трейд Скопје, изработка и монтажа на лимови, олуци и покривање на секаков вид објекти со поцинкуван, пластифициран, алуминиумски и бакарен лим. И сето тоа на рати без камата. Кога избирате пријател за покрив над вашата глава, изберете го вистинскиот. Инженеринг Трейд Скопје. Телефони 2728860 и 2728745. Замисли 3 во 1. Телефонија, телевизија и интернет со 50% попуст за првите 4 месеци. Замисли премиум пакет со 130 канали, од кои 14 HD, бесплатен К-модул, неограничен интернет до 100 мегабити во секунда и фиксна телефонија со вклучени 600 бесплатни минути кон сите фиксни оператори. Замисли. И сега се е близу. Автосервис Крос ви нуди професионално лакирање, пеглање, полирање, локално бојадисување на флеки, бојадисување на вашиот автомобил во комора со гласурит собствени бои, каролинер за излекување. Автосервис Крос ви нуди проценка на лице место на помали штети. Можност на платење со сите платежни картички. Локација помеѓу Битпазар и Континентал. Телефон 3298 966 и 070 316 705. Крос. Дечки, да не ви треба интернет? Знам, ве збунува малце таа новата технологија и сите акроними шо одат со неа. Те ADSL, па VDSL, па гигабити, мегабайти, кабел, оптика, фајбер, ваймакс, вајфај, 4G, 3G, 2.5G, стоп, стоп и стоп. Во суштина е многу едноставно. Вам ви треба интернет за гледање филмови и музика, да си поразговарате со пријателите и роднините бесплатно, да си поиграте некоја игра онлайн и да работите од дома како да сте во канцеларија. Кратко и јасно, едноставно речено, ви треба брз, стабилен и постојано брз и стабилен интернет. Вам ви треба телекабел. Кабел си е кабел. M Design, елеганција за вашиот дом. Проект раководен од дизајн до реализација. Вредност која трае. Изработка по мерка и желба. Комоди, клуб маси, вградени плакари, кујни, детски соби. Телефон 61-42-300 и 078-407-431. Елеганција за вашиот дом. Вредност која трае. M Design. За комплетно декорирање во внатрешноста на вашиот дом или делоен објект, вкрадете гипсани декорации, лајстни, розети, столбови, конзоли, рамки и други апликациони замки. Сите ваши желби, преточени во гипс, претворете ги во стварност. За сите оние кои нема две леви раце, даваме инструкции за монтирање. Колку повеќе гипс во вашиот дом, толку повеќе здравје. Крафт не само што гипсира, крафт и релаксира. За среќата во вашиот дом не морате во Париз и Виена. За неа со крафт најсретна ќе биде вашата жена. Поштовани гледачи, продолжуваме со нашата дискусија. Во вториот дел имате
вие право, односно давате ваш допринос за да добие на интензитет и на темпо емисијава. За вечерва би ве замолил да бидете пократки, поконцизни, бидејќи 2 часа, а повеќе луѓе сме во студиото, така да поставувајте прашања и ако веќе давате некои ваши видувања и сменици, да биде тоа кратки во содржина до 2 минути, за да може гостите да одговорат и впрочем да бидеме квалитетни во дискусијата. Ние предложуваме таму каде што и говореше професорот Бабановски, како одговор на прашањето, зошто го рушев еднопартискиот систем? Дали имаше потреба од тоа, ако, она што го кажав, човекот е малоумен, со неразвиен мозок и дека треба некој ред, со голем ум да го управува за сите сегменти и аспекти на човековото живење. Па во тој контекст, господине Марковски, повелете. Значи, ако сега ова прашање го преведеме на глобален план, борба за поголеми човекови права, навистина под плаштот на таа борба за поголеми човекови права, во прв план, за жал, ќе произлезат пак интересите. Сушност не се работи за остварување на поголеми човекови права, току исклучително за остварување на интересите на големите сили и, еве, она што имаме извоз на така наречени револуции, сушност само е задоволување на собствените цели, на собствените интереси, никако за зголемување на човековите права. Но за мене најболно она што ние го доживуваме, и дали ние навистина доживеавме некоја трансформација во смисла на тоа дека имаме денес поголеми човекови права во однос на еднопартискиот систем. Правејќи анализа на севкупното живење, може да се заклучи дека ни за точка не сме подвижени нанапред. Дури наназад, у мене. Назадуваме во многу сфери, но пак би рекол, разбирањето на тоа што се човекови права и што е тоа демократија, не за жал од граѓаните кои не се во можност да влијаат врз овие процеси, туку од политичките елити кои доаѓаат на власт. Кај нас се вдоми едно размислување дека граѓаните се тие кои ги избираат политичките елити на власт, а политичките елити ќе одлучуваат во име на граѓаните без оглед дали тоа на граѓаните им одговара или не им одговара. Многу често може и сосема отворено да се чуе, посебно од актуелната власт сега, дека тие се предодредени, дека тие можат, дека тие се способни и дека тие се тие кои треба да го определуваат севкупното живење на граѓаните во Република Македонија. Ние, за жал, низ тие законски процеси кои се остварени или кои се остваруваат како законски решенија, како граѓани не сме во можност директно да влијаеме врз на тамошното живење и на тамошниот развој и на слободите и на правата на граѓаните. Јас да ве подсетам дека со нашата законодавна практика граѓаните после изборите го губат секое право на одлучување. Тие дури се и практично во неколку примери оневозможени и таму каде што референдумот како највисок стадиум на израз на слободата на граѓаните да не можат да го остварат од едноставна причина што им се поставуваат разни пречки, не знам, 100.000 цензуси, па од друга страна немање можности да се оствари тој цензус, вршење притисок врз граѓаните да не излезат на референдум, да не го кажат својот став и така натаму и така натаму. Во таа смисла мислам дека она што ние како граѓани го очекувавме, дека ќе имаме поголеми права и слободи, апсолутно ги немаме и многу назадуваме. Пак, тоа се ќе зависи од тоа колку граѓаните ќе се освестат и на кого во определен момент ќе му ја дадат довербата за да дојдеме до остварување на тие слободи и права. Или ќе се состат, или маката ќе ги натера. Друга рубриноси. Видите, после Втората светска војна, кога велиме победа над фашизмот, фашизмот не е докрај победен, и тој, исто како и врховизмот, вире и се повеќе, ако има плодно тло, се појавува. Веднаш после Втората светска војна почна Третата светска војна.
Nije така, ја анализираме, тоа е студената војна. Студената војна. И така би требало и историски да се гледам, и тоа е рано. Во таа трета светска војна, за жал, пораз претрпе социализмот. За жал. И тоа претрпе од штампарските машини, од пропагандата, од филмското и така натаму, и така натаму. И од домашните овој, предавници. И сега малку го давам овој увод и... Овој, после таа трета светска војна, која што заврши со пораз на социализмот, веднаш започна и четвртата светска војна. А, тоа е, треба се спомене само еден факт. А, договорот меѓу Горбачов, а покасно и Елцин, со Реган и со другите американци, е да се распадне Варшавскиот пакт, да се распушти. Меѓутоа, они превзема обврска да не го шират НАТО пактот. Тоа никој не го објавува, и тоа е договорено на еден брод во Средоземјето. Да не, и оттаму напредувањето на НАТО, кој што причина за постојање на НАТО сојуз, одбранбен, од кого се брани, јас не го гледам, напредувањето кон Русија, а од друга страна и кон Кина, е една класична воена инсталација и желба неостварена како на Наполеон, така на овој Хитлер, така и на други кои што ги скршиле забите кај Москва. Така и сега ќе биде, во следниот период. Последната станица им беше до кај што можеше Путин да ги пушти, беше Украина. И само да кажам за Украина, дека Крим е со политичка одлука на Хрушчов 54-та година, пазете, политичка одлука, тоа е составен дел на Руската Федерација, е доделен на Украина. Значи, дури не беше потребен, според мене, ни референдум, туку со политичка одлука на Врховната Рада на Советскиот на Русија, можеше да се тоа. Меѓу тоа, они по демократски начин тоа го направива и се врати во природните граници на Думата. Не, рада, да, Думата. А ова што се дешава сега е нацистичката овај да. Е сега. Само да довршам. Само да довршам. Билете на линија. Само да довршам сега. Неминовно беше и поразот на еднопартискиот систем и на прогресивните сили од моја гледна точка во Југославија. И во Југославија извршена контрареволуција. Тоа да, ќе говориме за контрареволуција. Контрареволуција, да. И тука Бабамовски фино рече, јас само го проширувам тоа, ако ти мислеше само на денешната гарнитура, тука не се согласувам. Сите треба да сносат одговорност. Еве и поименично ќе кажам. Од Топурковски, Гошев, Црвенковски, Љупчо Георгиевски, Андов, Петковски, овој, сите навака кои што извршија и дозволија да се изврши контрреволуција против уставна работа, ми тоа е друга тема. Е сега, го зрушиме еднопартискиот систем, а Жан Пол Сартер вика во Југославија постои социализам со човечки лик. Значи, ние имавме социализам кој што и демократија, и во тој еднопартиски систем, како што вика и професорот Марковски, таму имавме... Бидете на линија за секунда. Можности да, граѓаните се изјаснат по сите прашања. Добро вечер. Добро вечер. Простете што чекав. Гостите и до вас, господин Димче Јакимовски, мисијата ви е супер. Благодарам. И сме заинтересирани за книгата на од господина професор. Така, еве ќе оставите име и презиме. Еве, нека ви каже изворно професорот. Ама и за други, мојот име се вака Михајло Јовановски. Добро. Еве, запишете. Михајло Јовановски. Доколку сте... Ам почекот 20-та. Доколку сте во можност. Слушайте. Во понеделник, во 11 часот, во Дом на Арама, ќе ви ги подпишам и лично ќе ви ги предадам за време на промоција. Во 11 часот отправих, а? Во Домот на Арама, да. Добро, благодариме. Молам. И таму ќе прашаме за други кои се заинтересираат. Да, во ред. Така, да. Благодариме ви и молам. Поздрав, поздрав. Пријатно се нема. Пријатно. Значи, срушивме еден систем кој што имаше човечки вредности, каде што луѓето идеа со насмевка на лицето, ечеа фабрички автобуси, идевме
како деца и на летовање, а после и на годишен одмор, каде што имавме работнички одморалишта, и да не редам се, тоа го срушивме, еднопартиски систем, а не заборавете, например, во Македонија, немавме 2 милиона жители тогаш, помалку да кажеме 1.700.000, еве. Најголемата бројка на членови на Сојуз на комунисти била околу 100.000. Значи, тоа во проценти колку изнесува? Во проценти. А вработеноста беше огромна. Сега, партиите имаат по стотици илјади членови, и сега велеа, не можеш без партиска книжка, ако не си член на ЕСКА, да се примиш на работа. А сега, а што не е точно, а сега не можеш чистачка да примиш, не можеш работник во паркови и зеленило, во градска чисточа, не можеш ако не е член на, на владачката и да, така натаму. И сега од еднопартиски систем тогаш, сега велат, имаме повеќе партиски, па сега велат дека имаме двопартиски, а ја имам теза дека едно и по партиски систем, или е повторно еднопартиски систем. И најтрагично еве на денешен ден за Душница, се говори уште за духот на рамковниот договор. Па колку духови еве денеска, нека отидат сите духови, више да нема, што е тоа дух на рамковен договор. И по тој рамковен договор, абе рамковен договор си е договор, пишува што треба се направи и тоа треба да се а не да го бараме и точка и завршена работа и так. Нема више добра вечер и така натаму. Добра вечер. Добра вечер, почитувани. Добра вечер, повелете. Димче, почитуван Димче, поздрав до тебе. Поздрав и до вас. Емисијата е многу прекрасна, само една мала забелешка до вас, треба малку да го расширите тајмингот на емисијата. Така? И да одвоите повеќе време и за гостите и за гледачите. Така, така. Поздрав до професор Добанов, овде е негов пријател, Игор. Малце помлад, може се сети. Само, дали прашањето е темата на емисијата за фашизм. Моје мислење е дека фашизмот се уште постои и тоа е во организациите каде што ние се стремиме да се приключиме. Европската унија и НАТО. И најголем бројден фашист Соединетите Американски држави. Значи, сите стени сценарија потекнуваат од нив, не знам гостите дали се сложат. Еве, ќе видиме да, што да, да, да. Еве, јас јавно кажувам, да. Меѓу тоа, значи, не се сгаснат и нема се сгаснат. Штета што ние, ети прои господинот Маркос е тука, како воено лице, што се стремиме да се приключуваме кон НАТО организација кој е окупатор. Буквално сегдека, под водство на Америка, отидоа во да нападна Ирак, во наводните дека има хемиско оружје, не испадна ништо од тоа, ја нападна, го нападна Афганистан, сега цути продажбата на героина, само број 1, Америка работи на големо. Ще е за само што ние спраќаме наши луѓе от тука да ни гинат, да сега нема, да ги чува Господи понатаму, да нема, но зашто се стремат и приключиме контакти с фашистичка организација, да висти настава знак прашања и сме условени да смениме име. Значи, тоа е више глупост, треба нашите водичи и лидери да се замислат каде тоа одиме на вистина. Да не ја одбирам многу време, поздрав. Поздрав, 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 поздрав. Е, и во рамките на ова што ќе одговорите за гледачот, би сакал, значи, да прошириме што кажа за носителите на фашизмот, само да слушнеме што овој гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Видете, ја во една предходна ваша емисија се изјаснив дека сум позитивно гледам на НАТО алијансата. Тука гостите ваши, господин Бабановски, посебно господин Тукриновски, се изјаснија дека се против НАТО. Да, да, добро. НАТО алијансата како заедница, таа е поради случувањето во Втора светска војна организирана. Така, така. Само ви молам, бидете по-концизни, нема повеќе од 2 минути. Би сакал само нешто да ги прашам вас. Во наредната емисија ќе можеме да дискутираме и повеќе. Не, само едно прашање, бидејќи за фашизмот се работи за тие, так, так, тие нешта. Во Италија, додека беше Мусолини на власт на Сицилија, не постоеше мафијаш.
Немаше шанса мафијата да има власт. За искрчувањето на Сицилија. Америка го ангажира Лаки Лучијано, мислам, вие сигурно знаете, тоа сигурен сум, го ангажира. Значи, они се спремни да влезат во сојуз со секого и со најдеструктивните сили, за да дојдат до средствата ги како беше онаа поговорката... Целта ги оправдува сите средства. Така. Е сега. Макијавели. Сега вака. Истото се случи во Украина. Незадоволството што беше во Украина се случи и сите го видов. Гледаме. Во почетокот се јавија и тие најцрни елементи што се. И денеска ги има. Тоа е неминуно. Добро, случи, добро, денес, добро. Тоа... Да превршуваме, добро? Не. Знаете што ме овакво за да се јавам. Сите јавно искажувате дека сте против НАТО. Добро, не се занимавајте со нашите ставови, кажете го вашиот став, ве молам, значи, момент само, ке молам, значи, да не бидеме ние предметна анализа, анализа се некои состојби и теми што ги наметнавме. Значи, ке ве молам, задржете си минатиот пат, ви кажав, вие упорно се убедувате да ги анализирате гостите, значи, дајте ваша теза, поставете прашање. Е, па ја вака прашувам, дали за вас НАТО алијансата е фашистичка организација? Е, па добро, во ред, одлично прашање. Одлично, да. Благодарам за јавувањето. Да. Одлично, само уште ова, значи, како на дополнение на сето ова, спомнавте сите вие за тие носители на фашистичките идеи што говоревме, постои еден, не би рекол новинар, туку тој е публицист и е заменик председател, мислам, на еден вестник Евроазија, се работи за Стефано Верноне, мислам дека е, Стефан Верноне, и има напишено едно дело кое се вика Волканот игра на Балканот. Тој вели вака, за Европа, дека по-лош и по-ригиден тоталитаризам не постои, што се случува тоа денес во западното обшество, дури по-голем тоталитаризам од најжестокиот нацизам. Така вели овој господин и вели дека прашање на време кога во Европа, односно во Рим и во Париз, како што вели, ќе се случи либиското сценарио, сириското сценарио. А вие тука спомнавте токму во тој контекст за опасностите во што и следат на Европа, па во тој контекст значи и ова, дали НАТО е фашистичка? Па еве, јас би кажал, мислам дека самиот гледач даде половина одговор на своето прашање. Спомнувајќи ја Украина, ако во Украина анализираме дејствувањето на ЦИА и на НАТО со подржување на неонацистичките, фашистичките, тој десен сектор и така натаму, автоматски сам си дал одговор на своето прашање. А тоа се случува и во Сирија и во други делови на светот. Ми тоа немам време многу за тоа и сега ќе кажам зашто јас сум против. Прво реков, нека нашите раковители ги пратат своите деца. Сега, кога сме ние, ги исполнуваме НАТО стандардите и така натаму, сега во оваа фаза, кога предлагат своите деца да видам, да ги обачат во НАТО униформи, да ги пратат. Абе, кај ќе каже... Ебе, во Украина како инструктор. Кај ќе каже НАТО. Втора работа. Од НАТО живее и Турција и Грција. А ние, све им дадовме на НАТО. Се. Петровец без пари. Криволак без пари. Касарните... без пари. Воздушниот простор без пари. Па ти што? Сега, они, пазите, не задолжуваат 50 милиона евра кредит. Ги санираат мостовите. Зошто ги санираат мостовите? Ги дават на турска да работи. За да, ги санираат мостовите. За да може нивната тешка воена механизација да оди од каде? Од Солун, од грцките бази, каде? Према Србија и према Русија. Значи, они не инвестираат што многу не сакаат нас. Нас мостовите, автопатот Братство Единство, ние го направивме за тешки товарни возила до 50 тона. А они сакаат... Значи, сакам да кажам, ние годишно нас НАТО не кошта, нека ми исправи господин Марковски, а никој од владата не даа информации, мито јас дојдов ден подок, дека 2 милиона евра годишно ние платјаме за НАТО. Значи, ние... сега, како нечленка и плюс, не условува
промени го името. Сега ни ја бара душата. Само да те дополнам. Само да После членарија. Расмусен, кога дојде предпоследен пат, рече дека ќе ни испорача фактура за куршумите што ги трошат нашите во Афганистан. Една работа. Само за премин од луката во Солун до нашата граница во време на 99-та година, НАТО има платено на Грција 23 да. Милиона. Тоа сакам да кажам ја, дека плаќа НАТО во Грција кај не сме. Добро вечер. Добро вечер. А наши играчи имаше демонстрација. Добро вечер. Да. Добро вечер. Чест за цел, голем поздрав за гостите. Поздрав и до вас. Много убава емисија. Еден голем поздрав до Угриновски. И нема прашање, потпуно кажавте се, много ме подржувам. И така, иначе ќе се изразам, ќе се ова дека и ја исто така сум против НАТО, не треба ни Грчи да не признаваат ништо и професорот Угриновски што кажа да може Македонија да биде како Југославија што беше на времето. Не ни треба ни НАТО, ни никој не ни треба, сами може да живееме. Голем поздрав до сите. Поздрав, поздрав. Поздрав. Господине Марковски, вашиот одговор по контекст новије? Мислам дека заслужува внимание ова прашање дали НАТО е фашистичка организација и зашто ние стремиме кон таква организација. Пред се заради тоа што уште на самиот почеток од формирањето на нашата држава и формирањето на безбедностните структури, односно одбранбените структури, ние веќе имаме донесено декларација во Собранието на Република Македонија за наше приклучување кон НАТО. Тогаш, секако не беше прашан граѓанинот, туку одлучи таа политичка структура која беше на власт. Подоцнежните истражувања покажуваат дека негде до 2005 година, до 95-та година нагло расте заинтересираноста на граѓаните за членство во НАТО, но јас тоа, кога би го проанализирал подлабоко, би дошол до заклучок дека пред се е непознавањето на граѓаните на Македонија во однос на проблематиката на НАТО, и од тој аспект барањето некаква сигурност во оние немирни, несигурни времења, дали младата македонска држава може да после нејзиното конституирање и обстане. Подосежните истражувања кои се правени, и еве сега најновите од минатата година и почетокот на оваа година, покажуваат сосема поинакви резултати, посебно заради тоа што нашето членство во НАТО се условува со промената на името. И тука имаме, бога ми, негде околу 81% од граѓаните кои велат не, ние не сакаме да го промениме името заради тоа што тоа ни е условот за да постанеме членка на НАТО. За разлика од нас, албанските граѓани имаат поинакво мислење и тоа е веќе некоја друга тема за разговор и размислување. И сега да бидам конкретен, дали НАТО е фашистичка организација во констелацијата на меѓународните односи? Јас не би бил толку ригиден или ригорозен да ја наречам фашистичка организација, но во секој случај НАТО послана инструмент на големите сили во остварувањето на нивните цели. И НАТО, каде што може да се препознаат некои фашистички елементи? Апсолутно. Значи, кога го инструментализираме, наместо да се остварува својата програмска цел или она точка 5 од НАТО договорот, заштита на безбедноста и сигурноста на членките, таа постанува дежурен војник да настапува, да ги реализира задачите на големите... Став од одбранбено-политичка алијанса. Точно, но, значи, не е тоа веќе. Бидете на линија. Она е инструментализирана. И од тие аспекти, сакам да кажам, дека апсолутно го поддржувам размислувањето на поголемиот број на граѓани на Република Македонија, дека нашето име не може да биде равенство за членство во било која организација, па нека е тоа и НАТО, и нека е тоа Европската Унија. Малку преска, му упамнам на господинот Угриновски, ние имаме издатоци со нашите мисии
во остварување на целите на НАТО и интересите на големите сили во создавањето на мирот во светот, но малку граѓаните знаат дека тогаш кога ќе постанеме членка на НАТО, ние ќе учествуваме финансиски во буџетот на НАТО. Значи, Република Македонија ќе плаќа членарина. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. И благодарам на посетувањето. Вечерам од почетокот искусна дека професорот Бабановски кажа дека една од книгите ќе подари на најмладиот гледач. Така, да. Дека до сега тоа сум, тоа сум јас. Добро. Колку години? Така ми е чест, значи, што можам да ви да се обратам. Така. Слушав една... Само представете се да ве запише професорот. Бојан Раскушиновски. Бојан? Раскушиновски. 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 Така, така, добро. Да. Ке можете да подигнете, значи, во понеделник во 11 часот во Арам, во Арама. Тогаш е презентација, ке, презентацијата на книгата и ќе му се обратите на професорот. Да, ви, да, да, тоа го слушна. Хрита сам само уште нешто додава. Дека пред ова слушна едно обратање на господинот Лазанци, коментатор на политика, да. Дека наводно Хитлер не е поразен во ова битка, бидејќи неговите идеи, стартики следат токму, токму НАТО и Европската унија. Стратешките места каде што нивните, каде што ги поставаат двајните бази се токму оние на кои тој претендира. Па мислам дека тоа беше еден го потврдија во голем дел, барем толку колку што јас може да сватам и вечерашните гости. Така, да, да, така е. Да. И ви благодарам уште еднаш. Благодарам на јавањето, поздрав. Ако ги истрпевме овие теми околу фашизмот и нацизмот, ако немате што да додадете, би сакал да проговориме... Да, да, во ред. Би рекол... Добро вечер, да го слушаме, да. Добро вечер! Повелете. Ве поздравам, ги поздравам гостите. Добро. За НАТО завегување е тешка уште. И тоа што дојде сега, кажа дека за НАТО е тоа да смени името, нема влегување во НАТО. Да, добро. А господинот Огриновски, Титови сили, он ми кажува за Пакистан. Сега е он у главата. Сгром, не ли партијата на Стеше Екимовски, дали добило министерство место, тоа не знам. Не знам, еве ќе го прашаме. Он може сега да сија патиста да ги направи со мир, да гласа таму за патиштата. Еве ќе го прашаме, добро? Добро? Е. Добро. Може... А Димче да ти кажам, Димче Гергијевски ќе дојде другата недела у Салота. Еве, ве држиме за збор, еве, значи... Еве, еве, во ред. Кај мене ќе биде добре деден како гостин, без оглед што не се служуваме политички. Е, така. Добро, благо. Добро, поздрав, поздрав. Значи, ние бевме дел од коалицијата Гром и можам да кажам дека нити сум известен, нити сум учествувал, а мислам ни дека ни Стефче Екимовски не учествувал, бидејќи не ми е познато, за некакви преговори, за некакво влегување или некакво министерско место во владата. Така да инсинуациите или предпоставките кои што беа кажани уште за време на изборите дека Гром сигурно ќе коалицира со ВМРО-ДПМН, јас веднаш ги отфрлам дека се тоа вистините. Меѓутоа времето ќе покаже, каков развој на настаник има, па и одредени померања може да се направат. Може значи, ако имате ваше дополнение на еве само темава? Елаборирање на тоа еднопартиски систем и уништување на еднопартиски систем, за да се постави нов еднопартиски систем во поинаква форма. Веројатно нашите гледачи не им е познато дека најстара политичка организација и партија во Соединетите Американски држави е социјалистичка партија.
Исто така во Македонија, не дај Боже некој да напише дека е присатна и дека се зголемува од ден на ден бројот на членовите на комунистичка партија на Соединените Американски држави, која 70 години, 80 години под тешки тортури и политички притисоци. Меѓутоа, земите ја односите Демократска партија и Републиканска партија во Америка. Нема апсолутно никаква разлика. Само е тоа на елитата која се менува на власта заради злоупотреба на власта во лични богатиња и на мизерии што ги прават во... И застапување на крупниот капитал. И сега погледнете го кај нас. Го срушивме комунизмот, го срушивме еднопартискиот систем, го срушивме едноумието и направивме исто таков бетер еднопартиски систем со комесари кои ние ги отпишавме уште 47-48 година и со практикување на најцрни форми и методи на гушење на секаква мисла слободарска, на секакво право на говор, на искажување. Бидете на линија. Поверете. Добро вечер. Добро вечер. Не поздравам вас и гостите. Поздрав до вас. Би го замел господин Бабановски да ме запиша за книгата, ќе дојдем во понеделник како може. Запишете. Ајде, кажете. Хајде Джуджевич. Джуджевич? Хајде Джуджевич. Хајде. Иако господин Бабановски, јас го знам добро, не знам он. Веројатно ќе се сети, повеќе ме види. Веројатно. Да, ви благодарам. Поздрав, поздрав. Пријатно. Дополнение на ова, или има тушта да докажа? Па ние одека денеска во Македонија имаме типичен, неатипичен пример на еднопартиски систем. Зошто? Зошто што Македонија не е унитарна. Таа е веќе федерализирана. На просторот кај што не функционира уставниот поредок на и суверенитетот на држава Република Македонија, владе партија на албанците која е на власт. И не сите албанци се корисници на правата и благодетите на рамковниот договор. Иако ја тој рамковниот договор не го признавам, затоа што кога ќе кажете рамка, значи тоа е нешто празно, во што нешто треба да се смести. И ако нас не го смести во тој празен простор држава која нема устав, тоа беа англичаните, онда ја тоа не го признавам. Така, добро вечер. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Добро вечер. Е, тоа е дамата која чекавме за книгата. Да. Повелете, представете се. На бисакала да книгата да ја земам, Наталија Георгиевска е овде. Еве ќе запише професорот Наталија Георгиевска. Беше ред вечер. Да. Знаете тоа дека во понеделник во 11 часот? Да. Во Арама треба да дојдете таму и професорот лично ќе ви ја врачи. Добро, благодарам многу. Поздрав. Ајде, поздрав. Поздрав, пријатно. Имате дополнение на ова што беше кажано? Знаете што, не е доволно ни законски процедури и законски акти вие да трансформирате еден политички или обштествено-политички систем во друг, ако при тоа поставувате разни пречки за остварување на тие законски права и слободи на граѓаните, тоа е од една страна, и од друга страна, не е доволно да се декларативно сите искажуваме дека, еве, јас дојдов денеска во вашата емисија, јас можам да го кажам мојот став и дека е тоа голема добит за граѓаните на Република Македонија, вклучувајќи ме и мене. Ако сите тие зборови што вечерва ќе ги искажеме, па може би и како добри ставови, може би и како позитивни идеи кои можат да придонесат за развојот на нашето општество, па и во друга крајност како многу лоши ставови кои треба да
подлежат на определена критика, ако сето тоа остане во рамките на оваа емисија. За жал, нам слободата, правото на изразување, не ни е секаде во медиумите дозволена заради корумпираноста и поврзаноста на медиумите со власта, а од друга страна пак тоа таму каде што можеме да го искажеме завршува тука. Значи немаме одјек, немаме она позитивна трансформација на она што го предлагаме, што го посакуваме, за да можеме и да го реализираме и да кажеме да, јас сум исполнет во животот, бидејќи она што го предпоставувам, она што го имам изградено како став, или она што го поддржуваме сите ние граѓаните како некој сличен заеднички став, тоа можеме да го реализираме. Ние денеска во нашиот систем тоа апсолутно не можеме да го стварима. Ето така, тоа е трагедијата за нашиот. Ова што јас можам да го заклучам од вашето излагање, би го сублимирал вака. Бертранд Расел пред 50-60 години забележал еден ден со светот ќе владее олигархија. Не по род, туку олигархија по политичко видување. Тоа како есенција и ме подсети токмува излагањето на професорот Бабановски за тие структури и групи кои што владеат. И ќе се повикам на уште еден мислител, Маркузе рекол, токмува вие што го кажавте, за да има поголема рефлексија на кажаното. Дека интелектуалците и студентите се тие како авангарда кои што треба да придвижат некои идеи, теми и проблеми со кои се соочува обшеството. Но заклучокот му е ваков. Единствена политичка сила која што може да ги изведе тие промени, односно од идеи да ги преточи во дела, е само работничката класа. Другар Огриновски, се слушувате? Пе, нема. Неслучајно, ајде на почетокот. Прво, никој не го праша, не ги праша граѓаните на Македонија дали сакаат капитализам. Вие рековте суров капитализам. Да, влегуваме се. Тоа, ние уште не сме дошле ни во капитализам, а камо ли во суров капитализам, ние сме уште во фазата на грабилизам. Значи, никој не го праша... Тоа е почетокот. Првобитна акумулација. Да, никој не го праша, не ги праша граѓаните, дали се согласуваат прво за да се напушти стариот систем. Имаше само еден референдум, кај што викаше, дали сте за суверена, самостојна, и така натаму, Република Македонија... И за системот. Со право. Меѓутоа, нигде за системот. И како, прво што направива? Прво го излажа народот со тоа продажбата на становите по минимални цени. Демекеве, сите ќе станеме капиталисти, сите ќе станеме акционери, буржуи, сите ќе станеме и така натаму. Второ што направива и најважно, ја развластија работничката класа. Ги затворија фабриките. Како може една рафинерија тогаш да се прогласи дека е нерентабилна, не работи, а истата таа рафинерија која продадохме за 175 милиона евра, овај марки, да сега придонесува и да работи. Така, и да не зборам. Железара? Кај се, да, железара, кај, стакла, и така натаму. Никој не спомнува пластика, никој не спомнува алумина, никој не спомнува стаклара, да не ги ридам фабриките. А зошто Центроиславија? Центроиславија, зошто? Не работеа, а сега Веро и ти нек си некој не работи. Зошто е Пелагонија? Зошто донесува, се знае, Центроиславија, може сега Веро, Рамстор и другите овие странски сити, моли, како све се не вика, да. И месарите, па нема да продава. Беа согласени за нерентабилни како па Рамстор нема Фискоти, продава као турска овај фирма, центри, да. Трговски центар да продава македонска стока. Ке ќе продава турска стока. Он парите нема да ги остави во Македонија, он ќе ги носи да. Во Турција, во Германија, во и така натаму. Ги продадовме златните кокошки. Значи, прво ја развластивме работничката класа ние. И сега сигурно и со повеќе партискиот систем и со синдикатот. Направивме синдикати, од еден синдикат, кој што можеше да биде изложен на критика и од наша страна беше изложен и тогаш на критика, како действува. Меѓутоа, во тие услови действуваше релативно добро. Сега направивме синдикати балерини, кои што немаат врска и не ја бранат работничката класа, која што де факто... Сега ги бранат од работничката, сега работничката класа е фрлена на коленици. Сега работничката класа е ставена на улица. Техничарите се на пазарите,
а инженерите се таксисти. А работничката класа се стечајци и така натаму. Што е со ОХИС? Никој не дава одговор. Што е со тутунските? Значи, има маса неодговорни. Зашто е сега викам грабилизам? Пазите, ние во Југославија, во СРМ, во Македонија, толку многу изградивме, што викаше некој, не можем да го окречиме. Сега напуштивме таа теза, ние не може да се окречи. Меѓутоа, не може да се украде се уште, да се распродаде. Знаете ли колку уште има нераспродадени, неукрадени капацитети? Дали се тоа делови од земјоделско-индустријски комбинати? Дали се тоа индустријски комбинати? Дали се тоа работнички? Каде се работничките одморалишта? Каде се детските одморалишта? Каде се културните домови? Помините по планините, ќе видите така натаму. Значи, уште не е све распродадено и украдено. Е сега, со што живееше продавајќија, нашиот труд го продаваат. 20 и неколку години живее државата, никој не кажува, од продажбата на тоа што беше наше, народно. Од тоа живее. Дајте ја бројката вие. Или дали некој ќе даде бројка колку помош е влезено во Македонија? Так? Колку помош е влезено? И кај отидена? Да го слушаме гледача. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер, бах и јасу. Го прашувам во Огриновци. Да. Дека рафинерија. Која рафинерија Лимче и Огриновци? За едно ево. А рафинерија е најдобро за сега. А као Охи сега. Као е другите работи. На времето на Лимче и Огриновци веќе најдобро. Добро, добро, добро. Добро, добро, ќе ги продаем и тие, не е проблем. Добро. Значи, распродажбата, грабилизмот. Да, да, повелете. На добар за сега, малце можемо... Да услушне ми овој гледаш, па ќе продолжите. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Ќе познавам сите гости во Созвето, се разбира и вас. Благодарам. Во темата не е воопшто во разговорот вечера, не е спомнато е многу, многу важен факт кој мене страшно ме тече. Повелете? Тоа значи тоа ВМРО ДПМН. ВМРО, као ВМРО нека остане, меѓутоа ДПМН, јас со би подал предлог до Уставниот суд да се укине со обзир на тоа дека тоа преведено на македонски значи Демократска партија за македонско национално единство. А колко ја знам, тие стаја е бомба меѓу македонскиот народ, го разединија, и што значи дека таа воопшта фраза денеска не би требало повеќе да се користи. Благодарам. Добро, добро, поздрав. И, да, ќе одговориш ти на ова или јас да одговорам? Само да ти да дополнам. Добро, јас ќе одговорам на ова прашање. За транзиција. Добро, последниве 6 минути ви ги оставам на меѓусебна полемика. Ова транзиција. Нема да ги вклучуваме гледачите. Еден познат аналитичар од Аризона во Феникс даде дефиниција дека транзиција е се работи за лоповски капитализам. Тама на народ никој не му обясни што е транзиција. Тоа е бетер од она што беше првобитна акумулација која беше крвава. Зашто? Зашто мораше со крв и со маки, со војни, со чуда да се обедини капиталот да се тргне во... Зошто потребуваме странцизми? Никој не му објаснуе, мислиш, оној земјоделец во Конче или во, не знам кое, Мариовско село, знае што е транзиција? Па исто за олигарси, за тајкуни. Или... Викаме лопов, знаеш, наш народ вика... Зашто, народ, денешно модерното, зашто да викаме екстерно, пази сега, оценување? Зашто? Надворешно, кажи, употреби македонски збор, значи само за да го збуниме граѓанинот, да доведеме... А најголема фашизација во Македонија е направена во уништување и елиминирање на чирилично писмо и на македонскиот јазик. Појдите у Западна Македонија, појдите у Чаврија, не може да идете да подалеко, у моја Куманово бев сега на матура да ставам, луѓе, не знам кај се наоѓам. Има по некоја англиска фирма, така знаеш, додворување, и се друго е на странски јазик. Иначе да му одговорам на гледачот, јас сум потполно го подржавам и во неколку наврати и јас и ние сме говореле
под нашата партија дека со закон или со устав, како сакате, треба да се забрани употребата на тие историски имиња или личности, така таму за ставање во имињата на партиите. Иначе, се поставува прашањето сега. Што значи тоа ВМРО? Внатрешна македонска револуционерна организација. Ја увека пишувам дека биле сите соработници во време на окупација, соработници на АБВР. Чекай се, ако е внатрешна, значи има и надворешна, така? Тачно. Ако е македонска, значи има и антимакедонска. Ако е револуционерна, каква е? Што револуција ќе правиме у Македонија ли? И каква е таа организација? Еве направија они, крш направија и револуција. И сега, понатаму, улогата на ВМРО, знаеме која година беше распуштено ВМРО. Каде беше ВМРО, зборам? Да се, прво, зборовите ВМРО, не знам дали знаете и од која година потекнуваат. Ти од 19-21 година ВМРО. ТМРО. Тие беа, прво, БМРО, Българска Македонска, па онда МРО, цело време МРО, а они на тоа све викаат ВМРО, ВМРО. Кај се историчарите тоа да го кажат, они што се тоа бават? Они се јаслите во владеачките структури. ТМРО, Одринска, што ме Нивурска со Одрин. И така натаму, и така натаму, историска. Значи, тоа треба да се избришат тие. Или, каде беше кога се изврши окупација на Југославија, односно и на Македонија, ВМРО. Зашто ВМРО не застана на чело на народно ослободителната борба против бугарски? Беше со нив дојде, ослободител беше. Не, комунистичката партија, иста друга. Васил Хаджикимов е резидент на бугарската тајна служба и на АБВР, овдека со документи го попишува. Видите се и друг парадокс. Начело на народно-ослободителната борба во Вардарска Македонија, зборам, на овој дел окупиран, Комунистичката партија формира Покрајински комитет на КПЈ за Македонија. Исто као што постоеше Покрајински комитет на КПЈ за Србија, пазите. Зошто Бугарската комунистичка партија не направи Покрајински комитет за Пиринска Македонија? И зошто денеска ова актуелна власт, абе, со еден збор не спомнуе Пиринска Македонија, само за егејците, зборот и за егејска Македонија. Така. Зошто крајот партија на Грција не направи Покрајински комитет на... Крајот до гледачите, сакам, да, вака би ме замолил, значи, последниве 3-4 минути до сите вас, да завршиме со една порака, што беше поставена на една зграда од на една банка во Мостар, точно на 25 мај, група граѓани поставуваат мега знаме на некогашна социјалистичка република Босна и Херцеговина и со една многу убава порака, поздрав од Мостар до Сплит и Крагујевац. Пораката многу се обидуваат да ја протолкуваат, но суштината е едно. Веројатно се повикуваат на братство и единство, на солидарност, наместо војна и омраза. Зошто Сплит? Знаеме улогата на Сплит при распадот на Југославија и знаеме зошто Крагујевац, бидејќи цело време говориме за фашизмот. Па повелете во тој контекст, еве и да завршиме емисијата, сите вака по 2-3 реченици, токму во контекст на оваа порака. Сметам, и дали Балканот во тој контекст има иднина? Сметам дека нашите историчари треба да се откажат од тоа да служат на дневно политички цели и интереси за добро платени позиции и по неколку хонорарчиња што ги добиваат за да застапуваат тези кои на светот му донеле само црнила. Нашите деца морат повеќе да слушнат за фашизмот. На нашата телевизија мора, македонска национална телевизија, која ја плаќам ја, сакам да гледам филмови како Битка за Москва, Битка за Сталинград, сакам да ги гледам филмовите Дождови над Сантјаго, сакам да го гледам, да ги гледам филмовите на Коста Гаврас. Тој е прекрасен антифашиста, човек кого хунтата што е донесен на власт, фашистичка хунта, 64-та година што е донесен на власт, ција, рушичи го кравот на Грција, на членка на НАТО, беше прогонет, направи историски класика, направи од филмовите
за во кој ја дискредитира, го дискредитира токму фашизмот. Тие содржини мора да бидат присутни на нашите телевизии, за да престане оние крвови и оние чуда со наркомани, со педофили и со други содржини кои само ги труят и го криминализираат на нашите млади дечки. Так. Тоа е мојата порака и да и порака и до актуелната власт од мене лично дека ние сме на крај да трпиме фашизација на односите и делувањето на оваа власт во оваа држава, особено во заштита на интересите на граѓаните на Република Македонија. Ако продолжи ова уште одредено време, ќе мораме да се само организираме и да се спротивставиме на тоа. Така, господине Марковски. Јас мислам дека со почетокот на транзицијата која предолго трае, апсолутно предолго во Република Македонија, ги разрушивме оние стари вредности кои ги имавме во поранешниот систем, но не изградивме нови. Или изградуваме нешто квази интереси, квази вредности кои апсолутно на граѓаните не им кореспондираат, не ги задоволуваат потребите на граѓаните, току само некои политички елити и разни олигарси. Овај пример што го наведувате со паролите кои се појавуваат, и то не само таму, се појавуваат и многу често и во други места, па сега и за време на поплавите кои беа, нели, повторно дојде до некакво воскреснување на надежта. Да, воскреснување. Мислам дека е илузорно да се очекува дека ние можеме повторно да се вратиме во некоја федерација која, во која сме живееле. Ние сме сите самостојни држави. Го градиме патот според собствените видувања и можности. И јас сум горд што сум македонец во Македонија и мене навистина, колку и да ми беше драга она Југославија, бидејќи ги живе благодетите од таа Југославија, ја сакам сега својот живот да го посветам на оваа обштествена заедница и тука да го развиваме нашето единство на граѓаните во Република Македонија. Но би сакал да кажам дека Балканот е навистина многу мал. На Балканот живеат многу сродни народи, кои дури ни јазичната бариера не им е пречка да можат да соработуваат. Треба само да имаме добри политички елити кои ќе го насочуваат тој позитивен тренд кај граѓаните, да се создаваат тие пријателски односи, да се создаваат пред се економски односи каде што можеме да си помагаме меѓу себе, а да ги запоставиме сите оние ранливи категории кои ги манифестиравме во при распадот на поранешната федерација и посебно после тоа. Тие девијации, за жал, во моментов граѓаните можат единствено да ги на тие девијации граѓаните можат единствено да им се спротистават во овој момент само на изборите. И затоа јас апелирам до граѓаните, кога го даваат својот глас, бидејќи е единствена таа нивна можност да променат нешто за себе и за своите најблиски, да промислат добро кому го даваат својот глас, бидејќи се покажа дека во овие 20 и кусур години од нашата транзиција ние не се офајдивме од ниједна политичка власт. Значи, нам ни треба политичка елита или политичари кои пред се ќе размислуваат за граѓаните, а потоа за тендерите и за собствените джепови. Ете, оттука е мојата порака до граѓаните, добро размислете за кого го давате својот глас, бидејќи тоа е единствената ваша можност да го промените светот во Македонија. Така. Ќе продолжим каде што заврши професорот Марковски. Значи, граѓаните имаат едно многу силно оружје. Не мислам на калашникови или на пиштоли, одвоен аспект на... Тој е поефикасно во Македонија. Ми тоа, не, јас мислам на... Е, баш, дај ми го, молим те, Димче. Да. Е, јас мислам на ова оружје, пенкалото, што говореше и господин Марковски, за изборите. Ова оружје е најсилно, за сега.
А кога стомакот и грбот ќе се спојат, тогаш доаѓа време за револуција и за друго оружје. Меѓутоа, сега се уште не е рано за друго оружје. Меѓутоа, ова оружје, поготоа ако е црвено пенкалото, треба да се искористи при сите овој наредни избори колку е можно повеќе за да се добие битката. И да се надоврзам исто така. За оваа состојба не е виновна само денешната власт. Тоа е една цел процес од почетокот од 90-те години, 91-те, навака сите подеднакво се виновни и со тоа што градацијата, степенувањето на проблемите се повеќе и повеќе и повеќе. Понатаму ќе расте и ќе доаѓа до израз. Понатаму, согласен сум ја дека и никој не, тоа не го спори дека ние живееме во една самостојна суверена прва македонска држава, држава на македонскиот народ и народностите, прва, формирана 43-та наавно и као Федерална Македонија, па 44-та како Народна република Македонија, па после Социалистичка република Македонија и сега Р Македонија. Значи, секогаш сме биле, во контекст на името, секогаш сме биле Македонија. Секогаш и Република Македонија. Во ниједна фаза од нашиот развој, која е формирана државата, до сега не е сменето името Македонија. Е сега, јас сум длабоко убеден дека братството и единството, што некој го вика братство убиство, тоа беше наметнато, е живо, не е мртво. Дека се потребен еден временски простор, дека тоа е присутно кај сите граѓани, дека туѓо е за македонскиот народ, особено за македонскиот народ, па и другите народности сигурно, туѓо е омразата, туѓо е фашизмот, туѓо е холокаустот, туѓо, значи, ние како граѓани сме секогаш ги прифаќале и сакале сите народи околу нас. Меѓутоа, во попрашање на бивши југословенските простори, што викаме братство, единство, солидарност, јас би рекол, во Македонија го заборавивме зборот патриотизам. Ние немаме армија. Држава без армија. А, имаме платеници. Платеници, да. Значи, тоа е една друга тема. Ми тоа, зборот патриотизам, колку пати сте го, освен патриоти и предавници, што се употребува во политичка конотација. Ми тоа, патриотизам како чувство, како едно негување на сакање на својата татковина. Колку пати сте слушнали и сме заборавили на етика, на морал? Што е тоа? На домашно воспитување. Ние порано го викавме воспитно-образовен процес. А сега викаме само министер за образование. Добро. И може, ја во неколку пати сум рекол детската градинка до сегашните влади. Иако и постарите, што беа предходни влади, се понашаа како деца и доведоа до оваа ситуација. Значи, ми тоа, улогата што ја изврши Тоше Проевски, сакам да кажам, тоа значи почеток на една, значеше, на една соработка. Прво на културно поле. Па гледате, сега имаме тие какви лиги све не, на спортско поле. Неминовно е соработката на економско. Неминовно е на родбинско, на туристичко и така натаму поле. Значи, еден процес, тоа не само за бивше Југословенските републики, као што и вие рековте, него и пошироко на Балкан. За целиот Балкан. За целиот Балкан. Ние на тој начин треба. Е сега, тоа ако му се додаде, она, ние најмалку зборевме за ЕУ вечерва, меѓутоа, треба да заборавиме дека ние имавме Европска Унија, тоа беше СФРЈ. Ние имавме и фондови, ние користевме се што беше под... Ние, што беше СФРЈ, сега го прави ЕУ. Ние бевме една држава, направива 6. Една армија, направива 6. Една валута, направива 6. Една партија, направива 106. И така, еден пасаж, да, сега 6. Да, привршуваме. Сега да. Ова го прави Европска... Не гази, бидеќи не прави Европска не гази времето. Тоа. А забораваме дека да. Тие водечките земји на Европска Унија подпишаа смртна пресуда за Македонија. Кој го подпиша Букурешкиот договор? Значи, тоа сакам да кажам, освен критикувајќи го НАТО, јас имам длабоки резерви и... како дополнение на ова... Европска Унија, бидејќи... Кој? Англија? Франција?
Не, не, како дополнение на вашето излагање, го живеевме парадоксот што пред 4 или 5 години доаѓа овде од Шведска да научат што е тоа за другарство. Тоа беше врвот на парадоксот. Почитувани, јас ви благодарам што вечерова бевте наистина мои гости во емисијата Кадри од Македонија. Имавме извонредна плодна дебата. Апсолутно сум сигурен дека гледачите сте задоволни од вечерашната емисија. Верувам дека и вие сте задоволни. Не, не би требале да биде задоволни од нас. Се задоволни? Па, малку не е простор за да... По многу прашувам... Каже еден гледач дека ни недостасува време и простор, тоа ќе видиме со режијата за Уиднина. Во секој случај, благодарам уште еднаш. Почитувани гледачи, за крај, како порака од мене, и господинот Марковски тоа го кажа, во еден контекст би сакал тоа да го излечам. Навистина, демократијата, како што рекол еден американски председател, игра со оген. Пазете како се играте, затоа што наредните 4 години може да седите со пликови на задникот. Добра ноќ.